Интензивно се одвиваат градежните активности во индустриската зона Прилеп 1, каде што во моментот се реализира проект финансиран од Светска банка, што е резултат на успешно реализираниот проект за влезот на град Прилеп. Донацијата од Светска банка е во висина од 7 милиони и 600 илјади денари, или околу 130 илјади евра. Градежните зафати се однесуваат на асфалтирање улици, околу 400 метри во самата зона, изведба на тротоари и осветлување во индустриската зона. Со ова за брзо време индустриската зона ќе го добие правиот лик на една современа индустриска зона која што за прв пат ја добива градот Прилеп. Моментално се продадени околу 21 парцела, меѓутоа негде има по една две парцели, две или три парцели се земени од исти инвеститор, што значи вкупно овдека треба да никнат околу десетина до 12 фирми нови. Моментално се гради на седум објекти. Очекуваме за брзо време да започне изградбата и на другите локации да се комплетира целата зона. Во индустриската зона Прилеп 1 во моментот продадена е 21 парцела, се градат седум објекти, а за брзо време треба да започне изградбата на уште три до пет објекти. Во исто време се одвива продажбата и во индустриската зона Прилеп 2, веќе се продадени пет парцели, тоа се за мали и средни претпријатија. Имаме уште десетина нови парцели кои ќе бидат понудени на заинтересираните домашни и странски инвеститори во наредниот период, што значи за брзо време ќе започне изградба на индустриски капацитети и производни капацитети, исто така и на инфраструктурата и во таа зона. Капацитетот на целата индустриска зона, откако ќе заврши изградбата, би изнесувал околу 1500 до 2000 нови вработувања, кога компаниите ќе работат со полн капацитет.